Независниот советник во Советот на Општина Струмица Ѓорги Танушев е против изградба на двоспратен музеј на градскиот плоштад. Ова, како што објави Танушев, е предлог за новиот детален урбанистички план за центарот на Струмица. Танушев и движењето Стига е предупредуваат дека граѓаните мора да реагираат за предлозите кои што ќе го затворат и наградат плоштадот и просторот каде што сега има клупи. Изградба на музеј на два спрата на плоштадот во Струмица пред гимназијата Јане Сандански не е добро решение за просторот и планерот треба да го измени ова. Зелен појас над споменикот Гоце Делчев и отстранување на постоечката фонтана, како и изградба на нова фонтана подолу, е добро. Има повеќе интересни промени и добро е да има што повеќе народ на јавната презентација утре, вели Танушев. На официјалната страница на Стига е се вели дека во овој централен појас се предвидува и изградба на катна гаража. Од другите промени значајно е вцртувањето на катна гаража позади Леблебиџиската улица, нова деловна зграда на празниот простор до зградата на Централен регистар и други помали промени за кои дополнително ќе оформиме мислење, велат од Стига е. Јавната презентација на деталниот урбанистички план е закажана за утре за 11 часот во Домот на АРМ.